Почитувани сограѓани, почитувани прилепчани. Да се претвори Прилеп во рок од 12 години од општина со рекордна невработеност, уништена економија, крахирани институции и катастрофална инфраструктура во општина која заслужено ги носи епитетите урбана, просперитетна, европска, потребна е јасна визија, силна одлучност и храброст. Потребен е лидер, визионер, градоначалник кој заедно со граѓаните ќе сподели и реализира определбата општина Прилеп да биде поинакво, подобро место за живеење. Со гордост можеме да кажеме дека тоа е сегашниот, новиниот градоначалник господинот Маријан Ристевски. Во текот на изминатите 12 години, градоначалникот Ристевски покажа дека не треба да се заскриваме за функциите и да бегаме од проблемите на граѓаните. Напротив, докажа дека е човек од народот. Покажа како треба да му се подаде рака на секому кому му е потребна помош, дека е потребна силна и неуморна работа и вложување, потребен е и одличен тим и енергија. Токму така, Општина Прилеп успеа да ја надмине болната транзиција и безизлезноста, апатијата со која се соочија со граѓаните. Во изминатите 12 години, драстично се намали невработеноста, се инвестираше многу во економскиот развој и донесувањето на нови инвестиции, се отворија многу работни места, се инвестираше многу во образованието, културата, спортот, земјоделието, транспортот, инфраструктурата. Се направи многу, а сите овие проекти се заеднички дела на градоначалникот и нас, граѓаните. Посигурни од кога било, тврдиме дека определбата останува иста. Заедно со градоначалникот Ристевски, продолжуваме да реализираме, проектираме, остваруваме, осовременуваме и вложуваме во нас, во иднината на нашите деца, во нашето мало, во нашата општина, зашто ние, граѓаните, сме сигурни дека на Прилеп му е потребен градски татко кој дише заедно со градот, со општината, ги познава сите најзини жили и раскрсници, проблеми и убавини. Токму затоа, честе, во име на политичката партија ВМРО-ДПМН, сплотено, едногласно, недвосмислено, како никогаш досега, да дадеме поддршка на човекот кој успешно и визионерски ја води и развива општината веќе 12 години. Честе да ја побараме поддршката за нов мандат за градоначалник од секој граѓанин на општината, зашто Маријан Ристевски докажа дека е човек од збор, човек кој ветува и остварува, човек кој работи вредно во тишина и е надвор од сенката на популизмот, градоначалник на сите, не делејќи никого, ниту по ниту еден основ. Ете токму таков човек ни е потребен нас, граѓаните на општина Прилеп. Одлучен лидер и добар менаџер, кој заедно со нас ќе продолжи да ја развива и разубавува општината. Уште повеќе да го подобрува образованието на нашите деца, да овозможи нови вработувања на нашите сограѓани и отчетно и домаќински да го гради европското лице на општината. На крајот на денот, победници не се оние што никогаш не паѓаат. Победници се оние што не се откажуваат. Затоа ние, граѓаните на Прилеп, повторно да бидеме победници. Не се откажуваме и повторно заедно со градоначалникот Ристевски и во наредните години вредно и одлучно ќе ја градиме подобрата иднина на Прилеп и ќе ги создаваме можностите за подобар живот. Прилеп пред се, Прилеп во нашите срца.